Штипското медицинско училиште да се именува по првата медицинска сестра од Македонија, штипјанката Славјанка Влахчева. Оваа идеја, која е стара неколку децении, повторно излезе на површина, откако се донесе одлука мултимедијалниот центар да се именува по првиот претседател на државата, исто така штипјанец, Киро Глигоров. Славјанка Влахчева е таа која го основала тоа училиште во Штип и сите медицински училишта во Македонија. Таа е првата директорка на Скопското училиште, за жал и тоа носи друго име. Славјанка Влахчева за своето време била Флоренс Најтингел во Македонија. И погубно е што некако не го сваќаме тоа нејзино значење, таа големина. Ако, да речеме, на револуционерот Јане Сандански сме му дале две имиња, и на касарната, и на училиштето, барем едното нека е на Славјанка Влахчева. Редно е. Славјанка Влахчева е родена 1900 година. Била меѓу првите школувани медицински сестри на Балканот. По завршувањето на школувањето во Белград се вратила во родниот Штип, каде веднаш го формирала првиот маларичен стационар и сестрано се борела за искоренување на маларијата која била проширена. Во тоа време ја формирала и првата патронажна служба и ја спровела БСЖ вакцината. За иницијативата за преименување од Средното медицинско училиште во Штип засега се воздржани по однос на коментар во однос на оваа иницијатива, под образложение дека до нив како институција нема пристигнато никакво официјално барање.